Добар ден, драги пријатели, поздрав до сите оние кои што во моментов си пуштија тилма, предпоставувам подготвени за сите нови предизвици кои што ги носи новата работна седница, но се разбира и за сите оние нови содржини кои што ви ги подготви тимот на 90 минути. Стандардно по тилма амбуланта со количката Марија Танасовска, се надевам дека уживавте во тие едукативни совети поврзани со здравјето како можеби најважниот сегмент во животот, особено во ова време на светска пандемија, а се разбира по здравствените теми, малку релаксација со забавните содржини. Новите 90 минути, освен што означуваат старт на новата работна седница, се разбира ни носат и нов уметник на неделата. Сликата која што е зад мене, верувам дека ви се допаѓа, е всушност дело на Ладислав Цветковски, инаку тој е нашиот нов уметник на неделата и човекот кој што во овој понеделник, 8 јуни или во оваа работна седница, ќе го имаме како прв соговорник во овие 90 минути. Станува збор за наш познат ликовен уметник, преце графички дизајнер, универзитетски професор, студентите верувам дека го препознаваат, инаку тоа е човекот кој што со кој што денеска малку повеќе ќе се обидеме во нели широкиот сегмент или спектар на уметноста, денеска малку повеќе да позборуваме за дигиталната графика, односно дигиталната технологија во ликовната уметност. Со оглед на тоа што тој и професор, еден од основоположниците, може би или човекот кој што ги постави темелите во нашата земја, кога станува збор за таа дигитална графика, ова е всушност делото, еве го гледате и во моментов, за кое што Ладислав спомена, дека ја имаме и ексклузивата, односно овие дела, ова дело конкретно во нашето студио, како и сите оние кои што ќе имате можност да ги погледнете во видеото насловен уметник на неделата, се ексклузивни и премиерно ги прикажуваме токму на нашата телевизија. Така што ќе ни биде чест и задоволство денеска и јасно се разбира и вие гледачите на 90 минути да се запознаеме малку подетално. Иако со Ладислав во телефонскиот разговор споменавме дека можеме да зборуваме за најразлични теми во поглед на уметноста, но сепак ќе се фокусираме на тој момент со дигиталната графика, односно дигиталната технологија во ликовната уметност во нашата земја. Време е да се посветиме малку повеќе на уметноста, бидејќи на вистина следниот период, следниве половина час би рекла, следува и интервјуто со господинот Ладислав Цветковски, кој што оваа работна седница е нашиот уметник на неделата, а во продолжение, така некако со интро, ќе влеземе и во разговорот, ќе го погледнеме видеото кое што го посветуваме на ликот, опусот и творештвото на Ладислав Цветковски. Секако разговорот со него следува и веднаш по првиот блок на реклами. Останете на Телма.
Да, спомена видеото кое што го погледнавме пред рекламите оваа седмица или оваа работна недела посветено на нашиот нов уметник на неделата Ладислав Цвитковски. Ќе биде само најава и за разговорот со него кој што ни следува во продолжение. Во овој момент јас го поздравувам Ладислав. Се надевам дека се слушаме, дали сме добри со тон, видео. Мислам дека се варет. Добар ден, Ладислав. Како сте денеска? Добро, добро. Штом сум со вас во друштво, супер сум, бидејќи на вистина двајцата со Марко водите една прекрасна емисија. Благодарам. Страшно сте позитивни и во вие турбулентни и чудни времења носите една позитивна енергија и ви поздравувам и продолжете само така. Ви благодарам од срце, на вистина ми значи, ќе се служите со оглед на тоа што нели предмалку го кажавте, мислам дека народот и заслужува нели малку дистракција од целото ова сивило кое што го зафати светот, па убаво е да се слушнат и вакви убави и позитивни работи. Да. Мислам дека многу е потребно тоа во овие турбулентни времења и мислам дека и ние уметниците на извесен начин сами потегнавме една иницијатива или се појавивме на социјалните мрежи и преправиме нешто за некако да го олесниме животот, а од друга страна овие турбулентни времења покажаа колку е важна уметноста, зборам за на вистинска уметност, искрена уметност, да. Колку таа е важна на човекот и колку таа помага да се подсетиме што значи емпатија, бидејќи уметност без емпатија не е уметност. Апсолутно се сложувам. Верувам дека ова ќе бидат фини 20 минути во ТВ Етерот. Денеска во 90 минути нашиот уметник на неделата Ладислав Цвитковски. Ладислав, јас споменав и во генералната најава дека денеска нели разговорот ќе го фокусираме малку повеќе на дигиталната графика, на дигиталната технологија, поврзаноста нели и слично, како нели таа може да прогресира во светот на ликовната уметност која што од друга страна пак е едно широко поле. Ќе дадам само едно интро дека во 2003 година вие бевте првиот кој што магистрираше на Факултетот за ликовни уметности во Скопје токму на тема дигитална графика и дигитална технологија во ликовната уметност, а се разбира како резултат на ова, три години подоцна, во 2006 добивте покана да нели работите, односно да почнете да држите предавања за предметот дигитална технологија во ликовната уметност. Дали можеме да кажеме дека токму тогаш сте можеби почетоците, зборувам сега нели на овој сегмент, меѓутоа во нашата Македонија. Како вие се снајдовте на вашите почетоци кога можеби и нели немаше можеби толку достапна литература, друго време беше и така натаму, малку да ги доловиме почетоците, иако не се така одамна, меѓутоа еве како кој ве насочи можеби да тргнете во тој правец. Едноставно, прво животот и начинот на кој што живеев ме насочи, но сакам да споменам дека тоа јас што го направив беше еден вид на едно оформување или етаблирање на значењето на овој тип на технологија. Сепак технологијата не е толку битна, битно е сепак како творите и што користите од неја. А сакам да кажам дека пред мене постоја и други неколку други автори кои што се бавеа и ги направија првите чекори во Македонија и во тогашната Југославија. Оно што мене ми е драго, што после тој чин на магистратура и повикот кој го добив од Факултетот за ликовни уметности, таа влезе во едукативниот систем на Македонија. Односно, стана на извесен начин и го доби своето место кое што и од претходно го имаше заслужено. Ред на луѓе кои што се бавеа со тој тип на изразување во ликовната уметност, на извесен начин мислам дека добија свое место, заслужено место, а од друга страна младите генерации им беше возможно да проба да се искусат и во нешто сосема различно. Се уште кај нас, за жал, се користи и терминот нови технологии, ти одавна не се нови, така да јас сепак се задржувам за терминот дигитална технологија. И тука само би дала едно разграничување и тоа што секогаш им го велам на моите студенти, кога ви се дава можност да употребите некоја алатка, дигиталната технологија само алатка, искористете ја максимално, творете, бидете слободни, немојте да ја имитирате или да ја поништувате традицијата или традиционалните начини на техники на изразување, бидејќи тоа не е поентата. Поентата е да откриете нови простори на креирање и да создадете некој свој свет во кој што ќе ги искористите во максимум можностите што ви ги даа оваа технологија. И тука би поентирал уште една реченица, може би што е битно за оваа техника на изразување или овој начин на изразување.
Оваа технологија ви дава неверојатна брзина, многу големи можности да експериментирате, да се преиспитувате, можности брзо да дојдете до одреден резултат, но на крајот на криштата таа не може да ве направи поинтелигентни, попаметни, тоа сепак зависи од вас, колку сте посветени во работата, тоа зависи од вашата личност, колку сте спремни да учите, колку сте спремни да експериментирате, и од тоа зависи најповеќе. А познавањето на техниката само може да ви помогне побрзо и полесно да дојдете до резултатот, а резултатот треба да го понудите на публиката. Владислав, веројатно ова е еден од советите кои што им го давате на вашите студенти. Да, да, ова е нешто што може би е почеток на моите предавања на во прва година. Има ли интерес, еве, веќе сте и во тие води, веќе сте и професор, има ли интерес конкретно за дигиталните технологии, еве, во поглед на уметноста? Па секако, овие нови генерации помлади од мене, се доста помлади од мене, што се сега мои студенти, и живеат во една сосема друга ера. Тие се растени со таа технологија, нив таа технологија е нешто вообичаено. И она што е нашата или мојата, да речеме, мојот мотив, е само правилно да ги насочам како да ги користат. Ние сме обкружени со тие различни апарати или геджети, кои што ги користиме во секојдневната комуникација или споделуваме некакви информации визуелни или текстуални, така да тоа не е ништо вообичаено. Реално сметам дека уште повеќе посилно треба да влезе во едукативниот систем оваа технологија, бидејќи така многу побрзо и полесно младите генерации ќе ги совладуваат и покомплицираните содржини што им ги пренесуваме. Да, често велиме да се користат дигиталните технологии за добро. Убаво споменавте, да, денешните студенти, деца и така натаму се растени во една нова ера. Меѓутоа, сепак, на крајот од денот се сведува на тоа кој правилно ќе ги насочи истите тие во животот. Владислав, споменав јас и на самиот старт од денешната емисија, дека особено ни е чести и задоволство, вие тоа ми го откривте во телефонскиот разговор или пред емисијата, дека имаме и ексклузивитет, и дека ние како национална куќа треба да бидеме горди што го имаме и ова дело кое што ни го краси ѕидот на уметноста, меѓутоа и сите оние слики кои што ни ги испративте, а веќе одеа во оној прилог уметник на неделата, па ќе замолам од режија уште еднаш да ни ги пуштат, се всушност слики кои што досега не ги видел никој друг, малтене, или зборам сега за јавните кругови, односно не се никаде изложени. Може ли да споделиме зошто се одлучивте конкретно и за оваа слика која што ни го краси ѕидот на уметност? Има можеби некоја филозофија за истата, некоја приказна која што ве инспирирала при создавањето? Па, кај мене, реално, бидејќи можам да ја поделам моето творештво во три сегменти, графички дизајн, ликовна уметност и оно што се вика педагошка дејност. Сите тие три дејности што ги обавувам влијаат на мене и односно ги црпам сите информации и биваат на одреден начин инспирација за моите дела. Тоа што е многу битно е бидејќи јас сакам секогаш да раскажувам некакви приказни. Како во вашата емисија гостуваат различни луѓе, така кога сте графички дизајнер или педагог, или ако сакате и на уметник, кога идете на изложби, среќавате различни луѓе и слушате различни приказни. Мојата уметност се базира врз раскажување, визуелно пишување на одредени приказни кои што сум ги чул, не се сите мои, не се мои лични, туку се некои прераскажани. Оно што го кажавте во оној прилог што оди со моите слики, тие дела што се создадени во 2019 година, тие за прв пат се покажуваат преку вашата емисија и преку вашата телевизија јавно, и тоа го посакав само едноставно заради една убава приказна, бидејќи Телма од секогаш ме е следала и скоро на сите мои отварања била присутна со камера и со кратко интервју кој што сум го давал. На извесен начин некако сме врзани и еве сакав на овој начин да возвратам, и тоа е се и за мене повторно една нова приказна. Делото што е зад вас се вика Обединети, и тоа се две птици кои се воопшто еден вид на метафора на луѓе кои што живеат во едни турбулентни времења и во недостаток на емпатија, некако во помош едни со други, решив да направам едно дело кое што ќе апелира на луѓето депака сепак во одредени кризни или чудни времења треба да си помагаме, треба заедно да полетаме и да
да достигнеме некакви убави моменти. Така да тука е да би било. Сосема спонтано може би или и за целава ситуација која што свет, на светско ниво нели се случува, буквално планетата Земја е нели нападната од тој непознат се уште до толку COVID-19 вирус. Меѓутоа убаво споменавте, треба да бидеме луѓе пред се, да бидеме човечни, да се грижиме едни за други, да се обединиме. Не само во оваа слика која што Владислав ни го краси дидот на уметноста, туку и во сите оние кои што ги погледнавме. Вие и предходно го споменавте моментот со фолклорот. Да, може би нели дигиталните технологии нудат многу можности, меѓутоа преовладува тој фолклорен момент, барем дел од вашите слики мене ме подсетуваат или некако ми поминува низ очи тој фолклор, таа традиција наша која што ја имаме и гајме. Вистина, мислам вистина, дали се сложувате со тоа, дали има таков момент во вашите дела кои што ги погледнавме и ете како можеме фолклорот, барем вие како професор, да го поврзаме и вметнеме се уште да циркулира иако нели ги следиме и новите технологии? Па морам да признам дека одлично сте ги прочитали моите приказни. Оно што провејува и низ целата моја, целото моје творештво е тој медитерански дух и култура, зачинет со нашата Византија и зачинет и односно со тие символи, неверојатни символи, слики во нашиот фолклор, особено во текстилниот дел на фолклорот, текстил, зборувам за народните носи и чергите. Оно што е битно, јас почнав со овој циклус чисто од еден мотив и од она нешто што ни се случува нас, она е манипулацијата со историјата, некако вид на вадење од контекст, и се решив да поставам една друга антитеза, може би, на сето тоа, или антиконтра на сето тоа, и да ги извлечам од контекстот во кој што реално живеат во етнолошкиот дел и во меморијата на нашата традиција, ги ставам во современиот контекст, и истите знаци, односно истите слики кои што ги везали, ги ткаеле нашите жени во минатото и на известен начин тие што ни го пренеле, ни е пренеле културата низ историјата, јазикот, сопеењето и везењето, ги поставам тие знаци во еден современ контекст со цел да луѓето се подсетат не само на традицијата, туку се да се подсетат на тоа што се, каде се стигнати, што прават во моментот. Тоа што сите ние нели го носиме во себе. Така, мислам дека на таков начин и без разлика што јас ги вадам од изворниот контекст, ги ставам во еден сосема, им давам сосема друго значење. Секако претходно се убаво проучив, секој знак има свое значење, јас само го променив неговото значење и ги оставив во новиот контекст, но никако не ја нарушив нивната моќ и силина што ја имаат, едноставно само ги употребив за да луѓето ги подсетам повторно да се вратат кон себе, да се погледнат во огледало, да размислат, да застанат и да престанат да трчат без никаква цел. Добро е на луѓето некош да им дадете малку простор, па сакам и односно посакувам моите дела, луѓето да ги гледат долго време и да си отвараат различни приказни и во слоеви да ги гледат моите дела. Така да тука еве би заокружил да не бидам многу професорски расположен па да идам во некакви детали, но тука е некаде завршувам, мислам би била содржината на моите дела. Да, одлично кажано, ова дело како и оние нели кои што ги погледнавме веќе два пати во текот на емисијата, се всушност дел од еден ваш циклус кој што е започнат 2016, ако не се лажа, меѓутоа голем дел од сликите кои што предмалку ги погледнавме ви се работени минатата 2019. Со оглед на тоа што ни откривте дека се уште нели не се изложени, дали може би Владислав планот беше ова 2020 да го видат, да ја видат светлината на денот? Па може би оваа корона ситуација ги помести нештата од нормално функционирање? Оно што е типично за мене, реално се што работам се појавува на социјалните мрежи на интернет. Се бива преиспитано, покажано предходно на некаков електронски медиум. Затоа и се одлучив тоа да го направам. Дали ќе има изложба оваа година или наредната година,
тоа се тоа во моментот ирелевантно за мене. Можеби ќе продолжам се уште со тој процес на креирање на овој циклус, можеби ќе запрам и кога ќе запрам тогаш ќе решам да ги изложам во некоја галерија и секако ќе ви информирам и ќе ми биде драго да се видиме во живо. Исто и на нас да се надеваме, нели дека ние посакуваме многу често, велиме со Марко, светот што поскоро да се врати во нормала, а со тоа и нашата земја, без разлика нели на оние неубави информации кои што изминатиот викенд нели кружеа, се надеваме дека се ќе се стабилизира и дека ќе бидеме паметна нација. Само толку имам да кажам, а ви убаво додадовте и премалку дека треба да сме луѓе и емпатија да покажеме, се разбира, едни со други. Како вам ви помина, Ладислав, овој изминат период кога голем дел од луѓето бевме во карантин? Ова ве прашувам заради тоа што голем дел од уметниците кои што ги имавме изминатиот период, токму нели на овој начин со видеоконекција, бидејќи нели условите не дозволуваат да се дружиме во живо, односно во студио, дел од уметниците, малтене сите би рекла, споделија дека на вистина тој период квалитетно, односно креативно се искористило. Како беше кај вас, оглед на тоа што сте и нели професор, тука беа предпоставувам и онлайн часовите или онлайн предавањата, меѓутоа генерално како ви измина периодот? Дали сепак креативноста ја изразивте и на тој начин? Ке почнем со крајот на вашето прашање. Беше прво предизвик да се направи онлайн предавање за ликовна уметност. Обично да, се работи во ателие. Така да, за среќа, моето искуство, да речеме, и долги години работење на дистанца и комуникација и сите овие можности што ми ги дава оние дава оваа технологија, релативно брзо дојдов до заклучок како тоа да го направам и се надевам, сега ги очекувам резултатите од мојата работа со студентите, сега влегуваме во испитна сесија, по која што јас ќе ја верификувам нивната работа, а од друга страна ќе видам што сум направил или дали било тоа сето онака како што треба. Ние се соочивме со проблема, бидејќи во Македонија, реално во Закон за високо образование не постои можноста да држите онлайн настава, така да не затекне целата оваа ситуација. Но за мене беше интересно, научив 4 платформи да заработам, на кои што мене тоа ми е забавно и да речем предизвик. Од друга страна, не го изгубив контактот со младите луѓе. Тоа е многу битно. Кога сте професор, вие не смеете да го изгубите контактот со младите, бидејќи колку што учат од вас, толку и вие учите од нив. Вие учите од нив, апсолутно. Така да, е сега околу креативниот дел се поврзува исто тоа со тоа. Тој контакт со младите луѓе реално ве одржува во една кондиција да бидете живи како уметник. И не сме ние, нити пак ова беше најголемата трагична ситуација во историјата на човештвото, така да имало и многу потрагични моменти во кои што уметниците секојаш биле живи и работеле. Во Првата светска војна имате плејада на германски уметници кои во робовите цртале цртежи и тоа е неверојатно, се работи за неверојатни дела. Ние преживеавме една, да речеме, малку полесна верзија на еден живот кој што е малку неизмести од нормалата. Мислам дека, или се надевам дека го искористив максимално добро и продуктивно, направив многу постери кои што ги споделив со моите колеги низ целиот свет. Како што знаете, работам и тој друштвен или социјален или креативен плакат, се уште во нашата земја и во нашиот јазик е јасно не е детерминиран називот на тој начин на ликовно изразување, така да и бев проактивен со некои објави на моите социјални мрежи, на мојот блог, бев цело време свртен кон луѓето, обично во ова време луѓето се вртат кон себе си и тоа е нешто што мислев дека не треба да го правам, туку треба да останам на она што го работиме и како уметници дека делото кој го создавате го правите за некој друг да го види, некому да му го раскажете оно што го мислите. Не го правите за самиот себе си, па да си гледате колку сум добар, да си делите колку сум стварно најдобар од сите. Туку повеќе е да се обратите од публиката и да го слушнете тој фидбек. И мислам дека тоа моје долго боравење или долгогодишно боравење на социјалните мрежи
ми овозможи да имам вирален или односно не вирален колку веднаш да добивам фидбек за тоа што го работам, бидејќи ги знаете, уметниците сакаат да бидат да се повлечат и ние секако се повлекуваме, за нас тоа не е нешто ново. На друга страна, контактот со луѓето, со колегите и со другите професии е многу важен. И добро е кога ќе ја почувствувате публиката и никогаш не треба да го изгубите контактот со публиката. И ви благодарам што ми допринесовте на извесен начин да допрам до една друга публика. Па да, и на овој начин се прилагодуваме на условите кои што, нели, вие убаво споменавте, не затек на едно такво време со време не време, често знаеме да кажеме, меѓутоа сепак тука сме да се прилагодиме. Ладислав, кои се допирните точки на графичкиот дизајн и на ликовната уметност? Ива да им појасниме малку или по-народски да ми ја доловиме приказната на гледачите. Сега, тоа за мене е едното исто, бидејќи јас живеам во двата, во двете професии и тие две професии. Да, вие сте во двата света тотално навлезени. Ме формираат мене како личност или како автор. Некои се бават само со графички дизајн, некои се бават со ликовна уметност, а некои прават излети во графичкиот дизајн или во ликовната уметност. Кај мене тој процес иде паралелно и тој трае долго време и еден со друг на извесен начин се надополнуваат. Тие искуства ги користам и ги цртам во креативна смисла. И оно што е битно и таа комуникација со различни луѓе од различни сфери, културолошки, ако сакате, било какви луѓе, добивате информации, учите, работите на проекти кои што, во кои што барат од вас да истражувате, да читате доста, бидејќи графичкиот дизајн не е само да направите нешто и мислам дека и кај нас е доста подценет како начин изразување, не со право, но мислам дека ќе треба малку време да посветиме, да го вратиме, да му ја вратиме свежината и силината што има во нашиот секојдневен живот. Но да не должам, преку дизајнот научив да проучувам, да систематизирам, да читам, да спознавам нови идеи, а од друга страна, уметноста ми е моето дете, односно тука го пуштам детето во мене да трча и да ги крши бариерите, да се спротиставува на сите тешкоти што ги имаме во животот, да бидам позитивен и секогаш на извесен начин да бидам слободен. Кога сме биле деца, никогаш не ни било важно што правиме. Секогаш сме верувале во тоа дека тоа е најбитната работа. Тоа е нешто што е многу важно да ги има човекот. Така да речеме, она комбинација на графичкиот дизајн, каде што е многу рационално, треба да планирате големи буџети се во прашање, и од друга страна едно дете кое трча и ги руши тие бариери и стереотипи, и мислам дека таа комбинација најповеќе мене ми помага да бидам тоа што сум и се надевам дека публиката го препознава тоа во мене. Да, тука сте, кога творите, сте свој на своето, како нели и сите уметници. Верувам дека често знаете нели да се разиграте буквално со боите. Меѓутоа, каква улога има теоријата за боја и во процесот кога креирате, кога создавате едно дело? Па, бојата е толку секојдневно нешто што не обкружува, луѓето генерално не ја ни приметуваат, ни ти обрнуваат внимание. Па, не ја перцепираме, нели? Меѓутоа, уметниците верувам и тоа како ја перцепираат. Од друга страна, ние сме енергетски суштества, а бојата е светлина, а светлината продира преку очите и влегува во мозокот и создава одредени емоции. Секоја боја, односно секоја боја, врши одредено влијание кај човекот, но исто така и кај сите живи битија. Познавајќи ги тие работи, вие можете уште подобро да раскажете, односно јас го употребувам тоа своје знаење по теоријата на бојата и метриката за уште појасно или уште посилно да дозирам одредена идеја или да потенцирам нешто. Бојата има и функционална и креативна и естетска вредност и сите тие работи е добро да ги познавате. Така да може да потикнете размислување, може да потикнете среќа, може да потикнете равнодушност или меланхолија, ако сакате, или ако сакате во одредено дело да покажете дека сте биле меланхолични или раскажувате нешто меланхолично, ќе употребите ли лакова боја, например. Протоколовата боја ќе употребите ако сакате некого да развеселите и да се чувствува позитивно.
црвената, ако сакате некого или да изнервирате, или да го избркате од местото каде што борави и да доживее еден силен, краток, интензивен шок, тоа ќе употребите многу црвената боја. И се да не должам, но секоја боја функционално употребена. И многу е битно да знаете дека бојата не е сама за себе доволна. Бојата е само дел од многуте елементи кои што уметникот треба да ги употреби за да напише едно дело, за да потоа публиката може да го прочита. Мене ми е особено задоволство што денеска ви имаме во емисијата, што сте ни уметник на неделата. Од вашето богато портфолио може да се погледне дека на вистина ваши дела се во многу места и на многу различни хоризонти од светот. Од Република Кореја до Париз, Франција, до Будимпешта, Унгарија, Индонезија, тука Италија, и уште Португалија и многу, многу други земји. Генерално, Владислав, верувам дека сте задоволен од се тоа што или сега за сега сте го постигнале, бидејќи споменавте дека творите и создавате во повеќе различни сегменти од полето на уметноста. Меѓутоа, дали имавте некакви конкретни планови во 2020 година кои што ите можеби зажал не се реализираат заради целата оваа ситуација? Дали можеби вашите дела ќе патуваа повторно некаде надвор од земјава? Па да, требаше се реализира една изложба во Италија, делата отпатуваа таму и таа изложба се одложи за септември, се надевам дека ќе се случи. Имаше некакви најави за некаква изложба, неколку самостални изложби во Италија. Но сега, бидејќи таа земја беше силно зафатена од оваа криза, останавме во комуникација и тоа воопшто, да речеме, не ме загрижува, бидејќи луѓето со кои што комуницирам се добро, останавме во комуникација, некои работи ги реализираме онлайн. Едноставно, мислам дека треба да извлечеме една поука од се ова што ни се случува. Ако не го направиме тоа, на вистина ќе биде штета, бидејќи ова не траеше премногу, ова се само 3 месеци, но доволно е да не ги заборавиме толку брзо. Луѓето реално заборават за 2-3 месеци, ќе заборават што се случило. Треба да не очајуваме и да не влегуваме во некакво самосожалување, бидејќи тоа може би е и дел од нашата традиција, но тоа треба да го тргнеме на страна. Треба да пораснеме и да го тргнеме тоа на страна. Оно што го споменавте, тие мои излети во странство се должат на едно, да речеме, моје појавување самостално повторно преку социјалните мрежи. И знаете, кој живеете и креирате во една релативно мала средина, што не е ништо негативно, од друга страна, од една страна е позитивно, но од друга страна па сите ве познават и сите знаат што да очекуваат. Добро е кога ќе се појавите некаде на страна, каде што никој не ве познава или слушнале за вас или виделе нешто што правите, па потоа ве поканиле. И тоа е навистина една, за мене барем еден коректив, еден вид на критика која што помага да одам натака. Дали сум задоволен? Па јас сум вечито незадоволен од тоа што го работам и се трудам секогаш да одам напред, бидејќи кога уметникот станува задоволен од себе си, тој станува мртов во креативна смисла. Не би сакал да бидам таков и мислам дека ми е рано се уште тоа да го направам. Прекрасен разговор. Јас уживав, иако нели вака е реализирано, верувам дека енергијата е многу поинаква доколку ни бевте во студио, но еве, тоа ќе го оставиме за некои подобри времења. Владислав, ве поздравувам и ве посакувам на вистина никогаш да не изумре духот кој што го носите, а сето тоа само говори дека на вистина можете да оставите позитивни нешта на нашево поднебје, како за студентите, така и за сите оние кои што во моментов го следеа овој разговор. Ви благодарам многу и на вистина ни значи што вашата слика се наоѓа на нашиот ѕид на уметност. Ви благодарам и на вас и голем поздрав на вашата публика и ви посакувам и понатака заедно со вашиот колега да бидете позитивни и да носите позитивна енергија во домовите из Македонија. Ви благодарам уште еднаш, Владислав, на убавите зборови. Се надевам дека и нашите гледачи ужива во овој разговор. Беше тоа Владислав Цвитковски, нашиот уметник на неделата. Ке ве препуштам уште неколку минути
на уметноста, односно на нашиот уметник на неделата, господинот Ладислав Цветковски, со кој што имавме интервју на самиот старт. Уживајте во неговото творештво, во неговиот опус, а неговата слика Обединети го краси нашиот ѕид на уметноста, заради тоа што тој потенцираше дека особено во вакво време во кое што живееме, односно живее целиот свет последниве неколку месеци, најважно од се е да се обединиме, односно да покажаме емпатија едни кон други. Уживајте во видеото, а тука нека да јас ќе ве поздравам. Се разбира во утрешната вторнична емисија ве очекува Марко. Со мене се гледаме дури во среда. Поздрав!